Добар ден, Македонија, добар ден од Давос. Денес имавме, би рекол, многу успешни и инспиративни средби со голем број мултинационални компании. Теми кои што беа опфатени се темите од областа на енергетиката, здравството и високата технологија. Се разбира, од наша страна беа представени можностите за инвестиции во Македонија, во македонската економија, нешто што ќе значи додадена вредност за македонските граѓани. Но на кое што посебно би сакал да се задржаме вториот дел од денот, односно панелот за енергетика, каде што бев активен учесник и говорник, заедно со секретарот за енергетика на Соединетите Американски држави, господинот Рајт, панел на кое што учество зема буквално светското водство во енергетскиот бизнис, компании кои што доаѓаат од сите континенти, компании чии што обрти се движат во рамките на илјадници милиарди. Таму разговаравме за очекувањата и плановите за развој на енергетиката во годините кои што следат. Енергетиката од областа на производство на електрична енергија. Зошто токму областа на производство на електрична енергија? Она кое што можам да го заклучам како резултат на овој панел за енергетика се три работи. Првата работа е дека во годините кои што следат, потребата од енергија во светот ќе расте. Но 2,5 пати побрзо ќе расте потребата од електрична енергија. И тука ние како Македонија, како држава не смееме да бидеме нем наблюдувач, туку треба да бидеме активен чинител и активен учесник. И тука повторно треба да ги рестартираме сите оние можеби заборавени енергетски проекти во минатото, како што се Чебрени галиште, Бошков мост и останатите. И да го понудиме потенцијалот за инвестиции во обновливи извори на енергија на голем број од инвеститорите кои што покажа несомнен интерес во дискусиите после завршувањето на панелот. Втора работа која што исто така е значајна е дека во следните 10 години производните капацитети кои што треба да бидат изградени, кои што треба да произведуваат во светот електрична енергија, ќе треба да произведат вкупно 40.000 терават часови електрична енергија. Колкава е таа количина на електрична енергија? Тоа е 5.500 пати повеќе од колку што денеска Македонија троши електрична енергија и некаде отприлика онолку колку што денеска Соединетите Американски држави, Канада, Европската унија и Јапан заедно трошат. Зошто е ова потребно? Затоа што во годините кои што следат, развојот на човештвото ќе опфаќа развој на вештачка интелигенција, а со тоа и центрите за податоци или така наречените дата центри кои што работат не на енергија, туку на електрична енергија. Тоа се трите факти кои што се многу важни и ние како држава треба тој чекор да го следиме и во таа насока да ја развиваме нашата економија. Од економија која што се темелеше на развој на автомобилската индустрија, да го диверзифицираме своето портфолио и да бидеме значаен чинител, имајќи ги предвид перформансите и потенцијалот кој што го нудиме во делот и секторот на енергетика. Јас сум убеден дека тоа како држава можеме да го направиме и јас сум убеден дека ние како држава ќе успееме во таа намера.